Во фаза на креирање на буџетот на општина Виница, денеска во зградата на локалната самоуправа се одржа јавна расправа на која претставници од местните заедници даваа предлози и идеи кои ќе влезат во буџетот за наредната година. Најголем дел од предлозите се однесуваа на патната инфраструктура, проекти кои би требало да започнат со реализација идната година. Па ние како општина сме во фаза на изработка на буџетот за 2023 година и по тој повод еве денес викавме состанок со претставници на местните заедници за да ги слушнеме нивните предлози, идеи и мислења за проблемите со кои се соочуваат, за да можеме да ги вметнеме во програмата за реализација во 2023 година. Тоа се реално остварливи проекти, граѓаните бараат она што им е потребно, значи вода, канализација, локални патишта и така натаму. Ние ќе се обидеме во наредната година голем дел од овие проекти кои што ќе бидат предложени да ги реализираме. Ние во нашата програма за 23 година имаме предвидено дел за реализација од водоводната мрежа, од канализационата мрежа и исто така имаме планирано реконструкција на улици и патишта, така да буквално од сите области ќе бидат опфатени во програмата за 23 година. Ние се обидуваме заедно со граѓаните да го креираме буџетот. Во таа насока имаме во петок закажана средба со бизнис секторот, сакаме да ги слушаме и нивните предлози, идеи и мислења. Тоа ќе биде од голема корист за нас. Исто така, и овој викенд, како и претходниот, на 10 и 11 декември, имаме отворени денови за граѓаните, така да сите граѓани кои што имаат некои предлози, идеи, можат сабота и недела од 11 до 14 часот да дојдат во општината и да ги кажат нивните предлози. Општина Виница организира средба и со бизнис заедницата која ќе се одржи во петок, а потсетува дека и овој викенд продолжуваат отворените денови во општината, на кои сите граѓани ќе имаат можност да придонесат во креирањето на буџетот за 2023 година.